Продолжуваат културните збиднувања во Берав, град кој го носи епитетот град на културата за 2017 година. Во рамки на вкупно 100 настани кои се предвидени како дел од оваа манифестација, со целовечерен концерт на сцената на площадот Димитар Беровски во Берово и во центарот на село Русиново, успешно се представи културно-уметничкото друштво Китка од Истибања, ансамблот Пере Тошев од Прилеп, групата Распеани Радовишени и домакините културно-уметничкото друштво Димитар Беровски од Берово. Програмата во рамки на настанот досега опфати представи, концерти, фолклорни изведби, изложби и литературни промоции, како и гостување на ансамбли од Македонија и регионот. Настанот ќе продолжи со организирање на првиот фестивал на креативни уметности и индустрии. Имаме и неколку автентични настани кои што за прв пат ќе се случат во Беро. Тоа е фестивалот на креативни уметности и индустрии, за кој што вложуваме огромни напори да донесеме голем број на уметници кои што ќе ги промовираат, ќе промовираат својата професија или својата индустрија при на посетителите во Беро и ќе можат да ги продаваат своите производи. Тоа ќе биде 3-денен фестивал кој што за прв пат се одржува ваков фестивал во овој дел од републиката. И се надевам дека ќе биде на задоволство на сите оние кои што ќе присуствуваат во Берово за тој период. Инаку Берово е вкупно 14-ти град кој е носител на титулата град на културата. За одржување на манифестацијата Министерството за култура на Република Македонија на почетокот на годината обезбеди буџет од 2 милиони денари.